Тале Витанов веќе неколку месеци живее сам со своите деца. Роден е во Велес, каде го минува детството и младоста. Имал скромен, но убав живот, ќе рече тој, додека била жива мајка му и додека живееле во заедница со сестра му. Денес, вели тој, повеќе не е така. 10 дена пред да се роди неговата ќерка Јована ја губи мајка си. Со тоа и поддршката во сѐ понатаму. Иако се жени и сака да создаде семејство, нема да има среќа вечно да го задржи. Само 9 месеци откако се раѓа неговото синче, дознава дека мајка им ги напуштила и не може да продолжи понатаму. Денес минува ден за ден, никаде не е вработен, бидејќи мора да ги чува децата кои често се разболуваат. Сам ги пере, им готви, а понекогаш мора да ги легне и гладни. Млекото често го заменува со сокче, а храната потребна за раст на децата ја заменува со супа. Често ги заигрува, за да не мислат и да не прашуваат каде е мајка им, вели тој, но и за да не мислат дека се гладни. Сака да работи и да им обезбеди иднина, а нема да преживее, вели тој, доколку утре некој му тропне на врата и му ги одземе најмилите.